Но нешто нас не засега најмногу е дали Бугарија инсистира и понатаму така јазикот да биде наречен во, односно да принудат сите други држави во мултилатералата, нашите односи со Европската унија и со другите земји, да мораат да го нарекуваат јазикот, македонскиот јазик, според Уставот на Република Северна Македонија. Ете, македонскиот јазик е впишан во нашата лична карта во Обединените нации. И тој валидно се користи како едно наше идентитетско одличие во повеќе меѓународни организации, речиси во сите. Имаме конкретен проблем во Европската унија, бидејќи Бугарија се обиде, нели, тој билатерален режим, кој што да го внесе во документите на Европската унија и во преговарачката рамка. И, ние, да... и во 1999 година, во декларацијата подпишана меѓу премиерите Георгиевски и Костов, и во договорот за пријателство и добрососедство, подпишани меѓу премиерите Заев и Борисов 2017 година, имаме истата формулација за јазикот и истата формулација за немешање во внатрешните работи. Тоа значи дека ние билатерално можеме така да се договориме да функционира. Што било и до сега пракса. Што било, но ние во никој случај не сме во позиција да прифатиме тоа да биде услов за сите. И да биде внесено во преговарачката рамка и во документите на Европската унија. За нас да беше тоа прифатливо, до сега ќе почнавме веројатно и преговорите. Меѓутоа, мислам дека е тоа една теза која што ние сме ја отфрлиле и сметаме дека прашањата на идентитетот, самоопределувањето, вклучувајќи го и јазикот, се наша работа и од тоа ние не можеме да отстапиме. И тоа е еден од важните, најважните одлики на македонскиот идентитет.